Во понеделник ќе биде објавена финалната листа на лицата кои ќе добија 3500 евра финансиска подршка за отпочнување на свој собствен бизнис. На веб страната на Агенцијата за вработување веќе се објавени дел од кандидатите од мерката за самовработување. Тие ќе добијат неповратна финансиска помош за набавка на опрема, информира владиниот портпарол Александар Георгиев. Агенцијата за вработување на Република Македонија веќе има објавено дел од кандидатите кои што се стекнаа со правото да ја користат неповратната финансиска помош од страна на државата. Комплетната листа ќе биде објавена заклучно со понеделник, кога ќе следува официјалното доделување на сертификатите за отпочнување на бизнис, а веднаш потоа ќе бидат подпишани договорите со кандидатите кои што аплицирале во рамките на транспарентниот оглас. Веднаш потоа, по подпишување на договорите, лицата кои што основаат бизнис ќе може да започнат со процедурите за набавка на опремата, на материјалите кои што им се потребни за креирање на својот бизнис, а кои што ќе бидат финансирани од страна на државата низ неповратни грантови. Во тек е вториот оглас за истата мерка. Од владата апелираат сите невработени лица кои имаат идеја за бизнис да искористат можноста и да аплицираат. Огласот ќе биде отворен до 29 јуни. Граѓаните кои што се невработени, кои што биле макар еден ден на евиденција на Агенцијата за вработување пред објавувањето на самиот оглас, имаат право да аплицираат низ една едноставна процедура која што е ефикасна и која што не побарува големи трошоци, поднесување на барање до подрачните единици на Агенцијата за вработување, пошто ќе бидат подложени на своја мини обука од страна на Агенцијата за вработување и врз основа на таа обука ќе пополнат прашалник врз основа на кој што пак ќе се врши понатамошното бодување и рангирање на кандидатите. Инаку со мерката за самовработување за период од 7 години отворени се над 6500 мали бизниси, а вкупниот број што директно се вработиле со оваа мерка е 6885. Преку оваа програма се потикнува предприемачкиот дух на голем број млади лица, а според статистиката, голем дел од овие фирми се активни и денес, информираат од Агенцијата за вработување. Освен оваа, во агенцијата се во тек и други огласи за невработени лица, а проектот Македонија вработува тече со забрзано темпо. Целта на сите мерки е намалување на невработеноста во земјава.